Уште еднаш добро утро, по трет пат, трета среќа, нели? Во зелениот дел на Скопје сме некаде во крај падините на Водно и ќе констатираме дека ниту еден град на светот нема планина, среде град, нема планина во центарот, особено не големите метрополи, каква што треба да биде нашата престолнина. Може да се пофали со тоа дека го има Водно, а не само Водно, туку и околни планини, кои што ја сочинуваат Скопската котлина, во која што некогаш беше прекрасно да се живее, меѓутоа денес со урбанизацијата која што ја споменавте и вие во студиото, едноставно Скопјани имаат проблем. Не само Скопје, туку и целата Македонија, целата наша земја живее во планини и во шуми и токму поради тоа денеска на овој ден на зеленилото, на овој ден на шумите, разговараме и за моментот рекреацијата која што е бесплатна клиника за луѓето, а на оваа тема гостин ни е Виктор од Планинарската федерација на Македонија Антовски, подпредседател. Добро утро, добре дојде во емисијата Македонија наутро. Добро најдов, поздрав до гледачите. Да, темата е рекреативниот момент и шумите и зеленилото. Колку шумите и зеленилото, особено блиску до градските средини, придонесуваат за поздрав и поубав живот на луѓето? Па тоа е неизмерливо. Значи, без зеленило, без шума, ќе добиеме пустина. Денски температури плюс 60, вечерни температури во минус, тоа би го добиле без зеленило. И ако се стремиме да го сечеме зеленилото кое што го имаме, се знае што ќе добиеме. Пустина. Може ли Скопје да каже дека има доволно зеленило за рекреативците кои што поголемиот дел од денот сакаат да го поминат во зеленило и на планина? Па за жал, ако го гледаме градот без Водно кое што го напомена како наше богатство овде за Скопјани, сме далеку испод просекот, а со Водно сме негде изнад европскиот просек. Меѓутоа, ја мислам дека тоа е недоволно. Освен Водно, кои други делови што се околу главниот град или во Македонија се, ќе кажеме уште еднаш, бесплатните клиники на кои што едноставно луѓето можат да поминат? Споменавме во разговорот предходно пред Оваленковско вклучување дека во некои светски рамки е измерено околу 2 часа дневно во зелена средина и нема што да се грижиме нема потреба да се грижиме понатаму за здравјето и менталното и физичкото. Така е. Види, значи движењето во природа носи многу бенефити и придобивки по здравјето. Значи чистиот воздух и физичката активност се одлични предуслови за развој на психофизичко здравје, за здрав имунитет. Далечните источни култури, Јапонија уште од давнешни времења имаат еден израз шумско бањање. Се мисли на бањање во чистиот планински воздух. Една неодамнешна студија го потврдува тоа и вели дека 2 часа поминати на планина кај испитаниците во испитната група имаат за 50% повеќе Т-лимфоцити во крвта, за разлика од тие кои што не ги поминале тие 2 часа во шума, на тој чист шумски воздух, и придобивките се неизмерни. Значи, при физичка активност, хормоните, серотонин, ендорфини и така натака, благопријатно влијаат на здравјето и на човекот. Како Федерацијата за планинарство на Македонија е вклучена во заштита на зеленилото кај нас? На сите можни начини. Значи, нема практично планината, односно шумата, се нашиот втор дом, ние така велим. Постојано сме вклучени во пошумувањата. Изминатиот викенд, еве во недела, на Скопска Црна Гора, на местноста Спирова Колиба, со шумски насад од Пино Силвестре, од Белбор, кој што ги обезбеди местната заедница Бродец, се насадија преку 100 садници на Белбор. Рачунајте дека едно дрво полнолетно со здрава развиена крошна произведува околу 260 килограми кислород, што е доволно за двајца. Значи, постојано садиме, значи планинарите се први кои што
при пошумувањето, планините се први при гаснењето на пожари, затоа што планината е наш втор дом. И планините се први при чувањето на, така, на зеленилото, активното, со така, самото присуство и пешачењето, така, низ планините, таму каде што се знае дека има планинари, едноставно нема да се осмели никој да дојде да подметне пожар или да се случува нелегална сеча или слично. Имате голем проблем со ограничувањето на движењето во текот на една година. Често сте лимитирани по 2, по 3 месеци. Како се сногате во тој период? Тешко. Значи, ова е еден апел до институциите на системот, затоа што ние како планинари сме први кои што ги чуваме шумите како наш втор дом, а сме обесправени од институциите на системот при ограничување во периодот кога има пожари, не можеме да се движиме на шумите, односно тоа ни е отежна, тоа се бараат низа дозволи и така натака. Ова е уште еден апел до институциите на системот да ги олеснат тие мерки, барам за нас, за кои што шумите представуваат втор дом. Добро, ви благодариме за вклучувањето ова утро. Ќе ви посакаме што повеќе денови да можете да поминувате на македонските планини, да не се соочувате веќе со рестрикции, се разбира, да го чувате зеленилото, да ги чувате шумите, да ги чувате македонските планини. Впрочем, и затоа е овој ден да се разбуди малку свеста кај луѓето. Така е. Јас сакам еве за крај да ги поканам сите гледачи да бидат што почесто во шумите, што почесто да уживаат во планинските убавини и да го чуваат своето здравје. Благодариме, Виктор. Почитувани, тоа беше вклучувањето на тема рекреативците и шумите во главниот град, се разбира и во Македонија, и воопшто рекреацијата на човекот низ зеленилото. На Светскиот ден на шумите, се разбира, мораше да ги повикаме и оние кои што се првите чувари на планините, а тоа се македонските планинари. Слушнавте од излагањето дека тие се оние први во редот кои што го бранат зеленилото, кои што учествуваат во пошумувањето и кои што се најприсутни низ македонските планини. Сузе?